Высоточка. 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 Prijatelji moji dragi, dobro večer. Ja sam Dragan Basodočka Kostić, informator, edukator, zabavljač, narator, reći si polovina vek, što je mnogo, mnogo je glas od radiota, no koje je svega slučajno i lik od televizijata. Vo ovo improvizirano studio, jedno klupče, povikovam ljudje koji mi se dragi, koji ih poznavam, koji ih poznavat, su jedna jedinstvena cel. Da zbruvame zubavi nešto, lošite, gi ostavame nadvor. Ги замолува моите пријатели кои доаѓаат на гости овде своето его да го остават надвор. Затоа што овде сакам да ги видат онакви какви вообичаено се, но не во јавност. Значи, без оглед колку нивното его влијае врз нив, да заборават на него, да раскажат зубави историји кои се врзани за нивниот живот, за нивните приказни, да ги раскажат за оние кои не ги знаат. Имам еден извонреден пријател кој ќе ми раскаже многу убави нешта. Мен ми е драго што ми е гостин вечерва, но имам една препорака за него. За него многу луѓе ми рекува дека тој маргут. Но ја знам дека знае да се смее и тоа, знаете како. Бобан Милошевски, добра вечер. Здраво, Драган. Јас сум, моето расположение зависи од друштвото. Ова е рок-н-рол емисија. Кај што има рок-н-рол, има многу секс, друга и смејање, така да ајде да се смееме. Добро, да почна на почеток, ќе одиме натаму. Сакаш ти подарам една книга, бидејќи? Сакам. Ја знаеш оваа книга? Не ја знам. Јеси во возраста? Точно сум тука. Еве камерава ќе покаже, слободно прилистете мало, слободно. Ајде. Еве камерава ќе може да прикаже. Добро, ова, готово, види. Ти прв почна да знаеш. Овде треба на секоја страница да напишеш «Волим секс и радо га се сечам». Е, така, даро. Значи, ти сам прв почна, okay. Не ти подарувам. Ова беше само колку предупредување. Тука сум јас на Ивица, ама не се предаваме уште. Ама во слави 25 години. Не планирано се ова трае толку долго време. И оди спонтано и јас не ни приметив дека се 25 години, додека не видов тамо на веб страница во стои, да речеме, првиот официјален концерт, дека е одржан на 28 август 93 година. И така, во Куршумлијан? Во Куршумлијан, да. Кој бил тогаш? Електрични оргазам, и тоа беше на база на летните концерти низ Македонија, и тамо негде средина на август имавме со електрични оргазам турнија низ Македонија, и тие викат, па дај бре, кад смо веќе у Скопју, зашто нам не направите и Скопје? И ние направивме два изузетно неуспешни концерта. Прво затоа што беше идиотски датум од 28 август, и второ затоа што бевме тотални аматери со 7 дена плакати ни Скопје, дури да вториот концерт не се ни одржа. Него тоа што тебе најмногу веројатно ти интересира. Јас сум дојден овде вечер да правиме муабет за работи кои што во принцип сум ги чувал за книга. Не знам дали до таа книга ќе дојде или нема да дојде. Затоа што сметам дека е доста некоректно јас да правам книга. Ако правам книга, треба да ги соголам луѓе во многу со кои што сум работил, или таа книга нема да има смисол на своето постоење. Како уствари се преломи ние да тргнеме во оваа работа? И мислам дека главни виновници, и стварно тоа да не се случеше, може би никогаш немаше јас да се бавам со оваа работа. Јас имав еден одреден ритуал на саботно пиење кафе во еден локал кој што сите што се и 15-20 години помлади од тебе го памтат, Стерна во Мавровка. А ритуалот се базираше на основа на посетата на Баги Шоп. На Манде. На Манде. И јас сабајле, си станав секој сабајле у сабота, купував борба, се качував со петка, одев до Сок со петка и си одев пешки у Мавровка, да видам Шопре и Манде и да пијам кафе у Стерна, да ја разлистам борбата. И ги срещувам у Стерна, надвор, седнати пушат цикари, Кокан Димушевски и Драголјуб Джурич. И ми вика мене, Драголјуб, седни,
А ние се знаевме многу добро, пошто летото правевме два концерта на Леби Сол во Авалон и правевме еден концерт на Леби Сол во Тетово. Mm-hmm. И се знаев ја, а Кокан ми беше прв комшија, Кокан живееше тогаш во зградата во која живееше брат ми. Mm-hmm. Е, ми вика мене, Драголјуб, вика, на Кокан устари му вика, јо, знаеш, каже да е Неле Карајлич побегу у Београду и да е скупио забрањено пушење и Неле очи да свира у Скоплју, да има концерт у Скоплју. Па ја викам, дај, ние ќе му правиме концерт во Скопје. И ми вади Драголјуб, ми дава телефонски број од Грга, од менеджерот на забрањено пушење, и јас идам дома, му се јавувам на Данче, абе викам, слушај, тај да го правиме ние забрањено пушење во Скопје. Абе вика, пак ќе изгубиме пари. Пак ќе изгубиме пари. Абе, ај викам да пробаме МКЦ, малце посериозно, месец дена кампања ова она. Дај да го правиме ние забрањено пушење во Скопје. Па ај вика да го правиме. Се јавувам, ја го договарам забрањено пушење 1500 марки плюс превоз во МКЦ. Спиење дома кај некого? Не, не. Спиење Мадона. Види, ако употребувам некои зборови, не се кири, има титка. И треба да има титка. И ние заработивме многу сериозни пари од кои што можеш година дена, рецимо ја и Данче можевме да живим. И сеа ми текнува устари дека Неле Карајлич спиеше во собата во која спие керка ми сеа. И Неле вика, па што не радите ви и ове Хрвате? Па ја викам, да, радили ми Психомодо Поп. И Неле вика, па ја имам телефонски број од Давора Гопца, ево ти телефонски број од Давора Гопца. Јас му се јавувам на Гобац, Гобац вика, чуј стари, ја не радим, ово ево ти шпаркин број од басисте, и ја ги договарам и Психомодо Поп. И на Психомодо Поп ние правиме тотален крш, значи... Каде, повторно МКЦ? Повторно МКЦ, ама два концерта, со тоа да ќе кажам сега една цифра која сите што го работеле МКЦ, таа цифра им делува научна фантастика, и мене ми делуваше, и на Данче му делуваше научна фантастика. Продаваме 1450 карти во МКЦ првиот концерт. Mm-hmm. Гобац се соблекува гол на тој концерт. Утре дента имаме концерт во Штип, а во недела пак имаме во МКЦ. И уште 800 карти продаваме и вториот ден во МКЦ. И заработуваме пари доволно, за тие пари да ни покажат дека од ова може да се живее. Да се живее. Да не отидев јас во Стерна, да не искочев таа сабота од дома, може никогаш немаше да постојавам продукција. И ова никој не го знае до сега, ова прв пат го кажувам. И тоа замисли колку сме биле ние мачени, валја мене така ми паднало. Јас отидов со автобус во 5 сат са бајле на автобуска станица да ги земам плакатите, јер овие идиотиве од Београд ги пратиле по некој автобус. Пролазен автобус за Струга што оди. Ако го стасам. Јас, Драган, јас релативно ваков како што сум сега, ги земам вака плакатите под мишка, пошто немав пари за такси, и преку Камени мост ги однесов плакатите на Петка, на Рекорд качив Петка да ги однесам дома плакатите. Е, тоа се почетоците на Авалон продукција, за кој што после слушаме митови и легенди дека нас не било лесно, дека ние сме имале спонзори, дека ние мислам... За тоа треба човек да се избори и никој не знае колку е патот тежок додека не го изоди, нели? Добро, и почнуваат, еве да кажеме, од екс-југословенски доаѓаат и странски. Кој е првата странска група? Вака да ти кажам, значи ние со Данче имаме цело време некоја етапа во која практично ние го пополнуваме просторот на тоа што на Джаро веројатно Македонија му е премала за да функционира, ние го пополнуваме тој простор, а Македонија пати и до ден денешен пати од обидот да како да му се доскочи на Авалон продукција. Значи, кога почнавме ние да ги правиме овие концерти у МКЦ, сите почнаа да прават концерти. Ние истеравме тука Рамбо, Амадеус, Парти Брейкерс, Влада Дивљан со бендот и така натаму и така натаму. И онда сите почнаа да праќаат понуди. Па, ние викаме, некако беше на нашиот тогаш покоен татко најомилен пејач со кој што сме ние доста труени дома,
али чија филозофија јас ја имам ради една лајф касета која моравме да ја слушаме во кола. Многу сватено дека се работи за институција и за голем пејач, пред се ради песната остала си увек иста Мишо Ковач. Mm-hmm. И дај викам да го правиме Мишо Ковач. А тука е Џаро? Ама не сакаа они да работат со Џаро. И тука имаме една многу смешна ситуација. Ние имаме подпишано договор со Тутико, а Џаро имаше емисија на Sky Radio во која го најавува Мишо Ковач. Јас гледам некоја утакмица на телевизија и ми звони брат ми Данче на фиксниот, абе вика го слушам Џаро сеа, он ќе го ношел Мишо Ковач у Скопје. Абе викам, пушти тоа, тоа е завршена работа. Ние имаме подпишано договор со Тутико, сериозна фирма на Зринко Тутич, која го застапува Мишо Ковач. И стварно тоа остана така, ама ние бевме многу уплашени од Џаро, пошто бевме практично деца. А Џаро беше мит... Стар волк. Без оглед на годините. Така е, и мит за понашки кажано да лавери, разбираш. И ние бевме изузетно уплашени дека Џаро нас, дека Џаро ќе направи се за ние да не станеме тоа што станавме. Ама интересна работа дека ние од Џаро никогаш никаква обструкција не видовме. Ама апсолутно никогаш никаква обструкција во ниту еден сегмент од Џаро не видовме. А постоела некаква комуникација меѓу вас? Не. Секој за себе? Не, па не, Џаро не работеше, Џаро тогаш го работеше казиното во... И тука постои една урбана легенда која е дојдена до нас, дека легендарниот скулптор Томе Серафимовски му рекол на Џаро: тие деца се пораснати во мој двор, имаат многу тешко детство, немој да ги чепкаш. Дали е ова точно или не е точно, не знам, само... Не си го прашал никогаш Џаро? Не сум го прашал Џаро никогаш, сме немале таков однос да го прашам, али изузетно сум му благодарен на Џаро, затоа што Џаро можел да ни направи финти и да не уништи, а ние да немаме појма дека сме уништени. Значи, никаква обструкција не сме виделе од Џаро. Впрочем, исто така и која влеговме, знаеш, јас кога дојдов дома и кажувам, ние ќе ги правиме Iron Maiden во Београд пред 12 години. И жена ми вика, ти не си нормален, бираш начин на самоубиство, како тоа вие одите и ги правите Iron Maiden во Београд. Та викам, ние одиме и ги правиме Iron Maiden во Београд. Ние имавме 25.000 карти за Iron Maiden. Јас не знам кај влегува тие лужи, јас не знам како излегува тие лужи. А предпоставуваше дека толку фанови може да имаат Iron Maiden? Да. По Белград беше пошироко најверојатно. Да, затоа што тоа беше после 18 години првпат Iron Maiden во Белград и во регионот доаѓа. И мислам дека најсулуда работа во животот која ни се десила е тоа што ние ги правиме Iron Maiden во Белград. Колку ме охрабрува еден таков успех? Ова е, мисля, че никако тежок еден хазард. На маса имаш многу можности и треба да ризикуваш, верувајки само, освен во собствените можности и во желбите, намерите, културата на поднебиот на кој што го организираш. Види, прво да се навратам на зборот хазард. Јас често сум, јас важам за тотален нехазардер. А од друга страна, мојот покоен татко, жива легенда и институција Гаго, невиден боем, се знае што подразбира тоа, и коцкар. Коцкар, значи јас сум пораснал со... Следејќи ме тоа песната «Опрости ми, папе» од Оливер Драгојевиќ, знаеш, сине, ти слушаш за мене, али ќе видиш дека уствари животот е таков и дека опрости ми папе, јеби га. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Опрости ми папе, сад разумим тебе, гледам твој устрику, гледају. Уствари, можна тој генски код е пребацен кај нас затоа што нашата работа е во суштина коцка.
колку год тоа делуе, нашата работа, така реков. Нашата работа е невидена коцка, затоа што ти никогаш, можеш да си најголемиот гениалец на светот на сите времења, ти не можеш да знаеш дали Дејвид Гета ќе продае 18.000 или 15.000. А твојата математика е у тие 10-20% горе или доле. Ти никогаш... Меѓу ти е 15-20%, па, така е, така, у проценти зборам. Mm-hmm. Значи ти да си најголемиот гениалец на светот, осим ако не си некој си сер во, во Шведска, кој што тамо во Шведска ги пушташ ти овие Black Sabbath и одма продаваш 30.000 карти во саат време и имаш чиста ситуација. На Балканот никогаш ништо значи, не се знае. Значи, сепак и хазард. Треба да веруваш, Што значи дека јас апсолутно сум го имал, апсолутно го имам тој хазардски ген од татко ми, затоа што јас се коцкам за разлика од него на големо. Он се коцкал на ситно, покер, јас се коцкам на големо. И добиваш. Што и губам, добро? И губам. Слушай, губиш? И губам. А и губиш? И губам, значи, мака. Зари добивката. Убаво вино Вранец, да, от нашиот спонзор, мој и твој, да. Со Бобан Милошевски си правиме муавет на тема концерти, оние кои го организирал Авалон, пред малку ги спомна Еко Ендо Банимен, сега ми спомна нешто друго за Јан Михалак. Па не, има, види, во нашата работа има многу анекдоти и една од работите која сите нас не држи во живот, затоа што рецимо луѓево мои и наши изузетно многу имаат работа во и околу концертите. Многу има анекдоти, значи има безброј анекдоти, една од тие е дека... кога отишле да го земат Јан Мекалах од Хотел Гранд, не можеле да го најдат никако човеков, а веќе се ближи времето кога он треба да иде у сала, го нашле во некоја од салите, он игра лоро на некоја свадба. Како и... се снаоѓал и ме расипувал лоро? Па, неам појма, ама такви работи има милион во... Кажи ми, добро, ева од која веќе има такви работи. Има една која, сакам на крај, но во една ваква, во еден ваков разговор нема почеток, нема крај. Боб Дилан е едно од најголемите имиња кои дошле кај нас воопшто. Да. Боб Дилан е најголемо име на планетата, најзначајно име според мене, живо. Човек кому председатели му стануваат и за кој се сеќавам дека Клинтон, Бил Клинтон кажал дека се што научив на, за време на собственото училишно образование е ништо во однос на оно што го научив од песните на Боб Дилан. За мене му стануваа некои конгресмени, јако ги наведува во песните да. И председатели и конгресмени. Ти имаше можност да го видиш од близко? Па да, јас извршив неверојатно некултурен притисок за да се сликаме со Боб Дилан ние. И успеав да се сликаме со Боб Дилан. И јас му ја стегнав раката, му реков Thank you, Mr. Дилан. Тој мислам дека само во тој момент кога ми рече No, thank you, престана да биде Боб Дилан со кантри вестерно дело, него беше Боб Дилан, Боб Дилан. И после тоа, интересното беше утре ден, те имавме концерти во Београд, кога неговиот менаджер персонален одма после концерт го викна и му вика да те запознаам, ова е американската амбасадорка во Београд. Он ја погледна жената, не ја пружи ни рака, отиде човек. Не кажа бар нешто? Ништо. Отиде човек. И ја тука сватив у ствари дека нема зезање со Боб Дилан. Добро, овде во Скопје имаше проба, некаква предходна тонска имаше, проба? Имаше тонска проба и мене тоа е единствен концерт во кој што ме избркаа тонска проба. Јас дојдов и си седнав во прв ред и на... Никој друг нема? Да, и на бина се качи едно човече со кожна јакна и со сиви, од оние јас ги викам сиви дом капче. Ја огледам дека е Боб Дилан и само што почнав да се радувам дека јас ја огледам Боб Дилан на проба, дојде еден црнец од 7,5 метра и ми вика излагај надвор, абе ја му викам ти знаеш кој сум ја, абе вика излагај надвор, шефот мој додека работи овде не смее никој да има и ме избркаа од проба на мојот роден концерт. Добро, а кажи ми, дали тој генерално концертот беше исплатлив или тоа беше твој младешки сон да го донесеш? Не, Драган, значи, вака да ти кажам една работа. Јас имам една фантастична идеја. Авалон да ги прави двајца се тие Халид и Халид Бешлич и Халид Муслимович, од кој ја Халид Бешлич многу го ценам, пошто тоа е... Едниот беше со... Едниот е Буљави, а другиот е Плави Чуперак, тие така се вигат.
овој буљави овие факат сараевски Френк Синатра, Халид Бешлич, а исто така мислам и дека Нечу Диаманти е една од поквалитетните рок-н-рол песни во Југославија на сите времења. Кој ме разбира, што сакам да кажам, ме разбира, кој не, не ми е гајле, али Халид Бешлич и Халид Муслимович и Шемса Сулјаковиќ да ги прави Авалон, би извадиле една годишна плата на Авалон продукција. Наместо тоа, ние сме бирале концерти кои што во самиот старт биле самоубиство, само затоа што сме сакале да биде Боб Дилан во Македонија, да биде Сантана во Македонија, да биде Лени Кравец во Македонија. Значи, нашата работа секогаш зависела од љубовта спрема музика. Джо Кокер го донесувте. Со Джо Кокер беше исто мој персонален инает, затоа што и му се јаев на мојот почина другар Никола Коле, со кој што која бевме втора година средна школа, со ВОС отидовме до Београд да го гледаме Джо Кокер, и концертот беше отказан због слабок интересовање. И јас наоѓам некоја рупа дека Джо Кокер помеѓу германска турнија има 6 дена празни. И му се јавувам на агентот, тој се вика Бери Маршал, еден многу небитен агент во бизнисов, пошто е агент на од Тина Тарнер до Пол Маккартни, изузетно небитна личност една. Му викам, абе, Джо Кокер, викам во Скопје. Абе, вика, знаеш што интересно е тоа? Ама, вика, ако платите авион од Германија до Македонија за цела екипа. Јас викам, не, нема да платиме, во Фито ќе влезе авионот, оти нема пари. И они дојдоа со авион цела екипа, што е редкост, дојдоа со авион, го освирија Скопје и се вратија назад. И тука имам една многу интересна работа, исто која никому не сум ја кажал. Така некако Джо Кокер отидовме јас и Данче да го земеме заедно со наше возило. И се возиме јас и Данче, позади седи Джо Кокер и неговиот продакшн менеджер. И Данче многу го слушаше Guitar Heaven албумот од Сантана, кај што има Сантана песни со... Различни изведувач. Да, да. И иде Little Wings песнава од Джими Хендрикс, која ја пее Джо Кокер. И он не перцепира, не регистрира. Јас се вртам, го прашувам, а ве викам со Сантана. Песнава супер, се видовте со Сантана. Не, вика, јас бев во Европа, тој беше во Америка, која снимив песната и као сам за себе си направив муабет, а ве вика, јас со Сантана, у ствари, од Вудсток се неам видено. И се замисли ти некој кој тргнал од македонско мало, од Гостивар, играјќи мал футбол на неасфалтирана улица, јас ја слушам муабет со брат ми у кола за Вудсток, за Джими Хендрикс и за Сантана. И двајца учесници на Вудсток. Да, не постои, значи, не знам како да ти кажам, не може тоа да се купи со ништо. Со ништо тоа не може да се купи. За мене тука се почнува и завршува, знаеш. Јас многу нокаути имам примено во овој живот, а му враќам на животот така што го трошам живејќи и работејќи нешто што би го правил и без пари за пари. Дали можеме да покажем нешто, видики, тешко дека камерата ке долови, еве јас ке се обидам да го земам, ова предпоставам нема да пречи, прво ова би сакал да го видам, евак. Ова е што? Па тоа е нашиот концерт на Боб Дилан во Београдска арена со аутограм на Боб Дилан, ја мислам дека ова минимум ние можеме 10.000 долари да го продаеме, ако сакаме, а ја не би го продал ни за 100.000 долари. Но имаш и уште нешто друго што мислиш дека е уште повредно? Да. Ти ми раскажеш и за ова, затоа нарочно станав, го земав ова. Тоа е мојот персонален примерок од мојот најомилен албум од Боб Дилан, од Госпел фазата Street Legal, исто подпишан од Боб Дилан. И па кај најдеш од Црвен Фломастер, кај што не се гледа баш? А јас мислам дека ќе го донесам Боб Дилан уште еднаш да има, да исподпише уште некои работи што останале. А инаку не се подпишува, нели? Ма не, што ти кажа, ма невероватно тешко беше тоа. Не, вика, Боб Дилан не подпишува ништо, ги препродавате после работите за многу пари. Дождам дека го правиме тоа, нели? Не, менеджерот го вика тоа, јас му викам, дај бе човече, мислам, ја го донесов овде Боб Дилан за да ми се подпише, не го донесов за пари да направам и некако се измолив ме ги потпиша овие работи. Но има нешто друго што ви сакал да надоразам на ова. Ти имаш 13 годишна ќерка, нели? Не, 16 и пол годишна ќерка. Сега е 16 и пол годишна? Да, за жал. За жал, а? Доправо те очекуваат тешки мигови, да. Што пораснало до туку, сега ќе видиш што е татко кој чека да се врати девојката дома. Ма, знам. Кажи ми,
Како успеваш да заштитиш, еве кога расте од турбо фолк, например? Абе, види, јас, ако ме прашаш, да речеме, а ти си доволно културен за да не ме прашаш, што е твој персонално најголем успех во животот? Значи, и кога, јас, кога заврши концертот на Еми Вајнхаус, се враќаме никакви, знаеш. Знам, бев таму и знам како може да изгледа. Се враќаме никакви и јас се возам позади во ауто, а сега размишлам, не знам зашто сум се возил позади во ауто. И звони телефонот и звони некој толкав британски број, а предходно имав неколку муабети со Пол Френклин, агентот на Еми Вајнхаус, неговиот број го има меморирано, викаме бара некој од UK. И се јавуваат од UK од еден таблоид. И вика, дали сте вие тој и тој? Да, викам, јас сум тој и тој. Кој ви го даде? Вика, вие кој сте? Да, и ние сме тие. Кој ви го даде бројов? Па вика, го најдовме, вашите луѓе од Београд ни го дадоа бројот. Добивме понуда од 100.000 фунти во три броја да ја оговараме Еми Вајнхаус и менеджментот и тоа што се случило во Београд. Значи, тоа е вака доста возбудлива работа која веројатно... Возбудлива сума. Да, за сумата е возбудлива, ама уште е повозбудливо што сега пак нас овде ни се јавуваат овие. Тоа за мене не е успех. Мислам, не е концертот на Еми Вајнхаус најголем успех на Авалон продукција, мој најличен успех. Јас да речеме, кога е бизнисов мој и музикава, убедливо најсреќен сум се осетил кога ние во кола многу слушаме музика. И омилени албуми мои на Мија се од оваа госпел фазава, што ја викаат религиозна фаза, на Боб Дилан, Slow Chain Coming и Street Legal. И знаеш дека Марк Нофлер свири гитара на овој другиот албум. И после извесно време, јас сега да ја едуцирам Мија, ја викам да ја пуштам Dire Straits. И го пуштам вториот албум на Dire Straits. И знаеш, кога дете на свој 12 години вика, абе, тато, не е ова истиот гитариста што свири на овој албумов од Боб Дилан. За мене тука прашањето на мојот успех завршува. Ништо не може да биде поголем успех од тоа дека ја мојот генетски код сум го пренел понатамо така како што треба. И би правил на вистина концерт на Шемса Сујаковиќ? Нико. Како да никогаш... избришам печатокот? Никогаш, ама види, значи, не знам како да кажам, тоа е страшна идеја. Халид Бешлиш, Халид Муслимович и Шемса Сујаковиќ и Јужни ветер. Тоа е сигурно едногодишна плата на Авалон продукција, а од друга страна сега, рецимо, ние правиме некој проект и летово, за кој што сум јас 100% сигурен дека у самиот старт имаат минус, затоа што ние сме сакале Тексас да ги донесеме во Македонија. Или сме сакале Цукеро да го донесеме во Македонија, или тоа што правевме муабет, јас употребив, мислам дека моја асистентка Анастасија е на ивица на нервен слон, невидена енергија да ги убедам Jethro Tull во ова 50 Anniversary Tour. Значи, Авалон ги прави Jethro Tull во Загреб, во Београд, во Скопје и во Софија. Знаеш дека е тоа еден квалитативно невиден бренд Jethro Tull со кој што... Со кој сум растал, не само јас, што си растал на генерацији после мене. Него и новиве генерацији кои што слушаат лектира. Значи, Jethro Tull им е лектира на сите што слушаат квалитетна музика. Така да никогаш нас не воделе парите во ова. 25 години, дали 25 групи ќе донесе Авалон во текот на годината? Јас замислив да направиме ние 25 ивента, од кои што 20-тина ќе бидат светски. Дали ќе успееме или не, тоа е самоубиство. Затоа што и Данче додека беше тука до пред 4 години, ние меѓу 8 и 11 концерта имавме во Скопје. Самоубиство е 25 концерта. Јас многу тешко 25 фајла во главава ги држам отворени за да тоа се шири и функционира, ама исто така имам сулуди соработници кои што мислам дека влегоа во филм да јадат, спијат и дишат 25 концерта оваа сезона, така да... Овие спомнатите се само дел од нив? Па мислам дека 213 имаме отворено до сега. У наредниве месец-два ќе да отвориме се, а нешто ќе остане и за отворање
у септември нешто што е за до крај на година. Да се очекуваат уште големи имиња? Интересни во секој случај. Верувале ли не е рубрика која е многу интересна и јас би сакал да ја видиме, а после тоа, за жал, бидејќи толку трае, шише од едно литро, не може да ставиш две литра во него, за жал. Бса точка. Верувале или не? Бобан Милошевски е веројатно единствениот од Балкан кој ги гледал на повратничкиот концерт Led Zeppelin во лондонската O2 Arena. Верувале или не? Концертот на групата ZZ Top во Белград, во организација на Авалон, бил најпосетениот концерт на групата на целата светска турнеја таа година. Верувале или не? Iron Maiden концертот во Белград се смета за најголемиот индор концерт на Балканот на сите времиња. Верувале или не? Го гледал фудбалскиот клуб Партизан Чифане на преку 100 надпревари во живо. Верувале или не? Концертот на Еми Вајнхаус во Белград, во негова организација, и беше последен во кариерата. Му биле понудени 100.000 фунти од познат лондонски таблоид, Фејтонски, да го раскаже концертот. Одбил. Бса точка. Верувале или не? Не можам да ветам многу нешто, но нешто ќе ветам дека за следната сезона ќе се погрижам кај куќата која за која се емитува емисијата да трае барем половина час повеќе, затоа што допрва почнавме, а некој од нашите луѓе рече како трелер да правиме, а не се уште емисија. За секоја брзина, блиц, пореченица две. Сантана ми е мене многу драг концерт затоа што дојде една година после Лени Кравиц и многу ми намислеа дека тоа со Лени е случајност и дека нема да се повтори. И за Сантана најголема пикантерија е што имавме огромни технички проблеми и воопшто не знаевме дали ќе се одржи концертот затоа што не зезна човекот со озвучувањето кој дојде од Београд. И кога почна концертот, неговиот персонален менаджер, кој што е огромна фаца во тој бизнис, човекот што му го предложил на Сантана проектот Supernatural, како mm-hmm. да го изведе, вика Сантана нема да свири поише од 90 минути и да го чекате, вика со коливе, позади северна трибина, одма се симне од бина да иде на аеродром. Уште 50 минути колите седеа тамо. И на Сантана многу му се свиде фидбекот од македонската mm-hmm. публика. Иако овие од позади му вика, ајде, ајде, коли ве чека, тој свиреше скоро уште еден сат поише од планираното. Така да се исплати целата мука. Джамирокуај? Джамирокуај ни е многу, многу, многу голема травма, затоа што после Еми Вајнхаус ги испеглавме раните, што ги имавме со еден брилјантен концерт во Београд со Judas Priest и Whitesnake. И мислевме дека со Еми завршија сите малери таа сезона, али тој беше тотално неспособен за работа во Скопје. Имаше гнојна ангина и ни го криеа до пред концерт исто кој што ни ја крија Еми во Београд. Ние не го видовме Джамирокуај. И јас го гледам на искачање, менаџерот му вика ово е промотерот, тој дојде ме преградни, ми вика ја не можам да пеам, ама не се секирај, ќе дојдеме for free наредниот пат. Катастрофа беше концертот и разгласот не беше толку до разгласот колку што беше до него. Добро, спомна Еми Вајнхаус. Тоа е историја, све се знае за тоа. Не, не се знае, твоето чувство. Ти си наинволвиран во оваа приказна као набљудувач. Моето чувство во принцип е дека јас ми падна многу тешко кога почина Еми, затоа што мислев дека целото тоа во Београд беше еден маркетиншки трик, смислен од страна на нејзиниот менеджмент, дека тие ја пуштија таква каква што ја пуштија, со надеж дека ќе дојде време од тој негативен маркетинг многу да профитира. И денес мислиш исто така? Ма не, ма какви. Очигледно дека тоа е тоа, таа била причата и готово, нема тука. Добро, а што мислиш за овој човек? Па Стинг е гуру. Стинг е човек кој позади да има 500 луѓе, он влегува во просторија и сите со поглед ги смирува и им вика дај кај брзате овој живот, дај малце успорете. Да. Комуникативен е со поглед поише него со муабет. Овде има две интересни приказни. Па да, Енрике го уби Джон Њуман. Ние го закажавме прво Джон Њуман. Не беше жал за човек. И мене ми беше. Ние го закажавме Джон Њуман, ама после се
пружи голема историска можност А класа поп стар као Енрике да дојде во Скопје и ние свесно отидовме кон тоа дека ќе го убиеме сами Џон Њуман со што се убивме сами себе си, да. Прекрасен концерт. Да, огромен, огромна желба моја и на Данче беше да донесеме Диана Крал као своевидна комерцијална кралица на джезот и многу се изнамачивме. И ние ја работевме Диана Крал и во Загреб, Хала Цибона и Београд Сава Центар за воопшто да ја донесеме во Скопје. Дали некој од овие кои ги споменуваме пројавиле желба да дојдат уште еднаш во... Па, One Republic, тамо ги видов, видов на карта. Тие ги живам за крај. Да. Ајде, кажи ми. Да. Па имам со One Republic една смешна ситуација. Јас го исклучувам телефонот мој. Кога легнувам да спијам, ама таа вечер не сум го исклучил телефонот и дзвони телефонот во некој сулудо време и ме бара еден британски агент Род Максвин, кој што исто така многу небитна фаца во овој бизнис, затоа што е агент на Pearl Jam, на Aerosmith, на Guns N' Roses, да, изузетно небитен и сиромашен со некои 200 милиона фунти богатство, така и младе, има 75 години. И ми вика, Бобан, вика, ја викам, што е сега, мајкумо, знаеш, викам, во UK е исто... Приближно време. Приближно време, што е. Разлика, вика, сака да те слушне некој. Викам, кој, абе, вика, овде Райан од One Republic. Вика, извини, вика, овој, звони во ниједно време, ние сме на Rock in Rio. Тидер, Тидер. Да. Како? Райан Тидер. Да, Тидер. Yeah. Райан, јас дури не го ни познавав човекот во Скопје, не се ни поздравивме, не се ни... И вика да те, да ти кажам, вика му кажав на Род дека убедливо најуспешен концерт на цела европска турнеја не беше концертот во Скопје. И вика тој одма сврти и вика ми го даде телефонот, вика јас сум френд со човекот што го правеше, тоа држи, вика чуј се со него. И така, тоа е кокаинот во нашиот бизнес. Кажи ми, не очекувавте нешто вакво, не ли? За One Republic не, дури Род ме натера со сила да ги правиме One Republic и офисот на Авалон продукција не веруваше во тој концерт. И јас кога видов колку родители има, си реков, аха, овде има некоја магија за која што треба да се поднаучи да. Како функционирала. А, овој концерт? Многу голем концерт и... Многу големи фаци би сакал, пошто се активни, пошто се чврсто во 21 век, пошто снимаат нови албуми, би сакал уште еднаш Дюран Дюран. Постои можност? Да се... Постои, да. Овие доаѓаат два пати? Whitesnake сигурно спремаат проштална турнеја 19-20 година, сигурно уште еднаш ги донесе. Имаше една прекрасна тетрадка, многу интересна? Па да, ти ми рече, види, јас, да ти кажам, можам да донесам вакви службени работи, 3 милиона, не е што со да донесам службени работи. Искрено имам една желба, исто до сега не сум ја кажал вака надвор никого, пошто мислам дека хард рок клуб нема никогаш да има во Македонија, би сакал за 2-3 години најдоцна да направам еден сериозен Авалон хаус во Скопје, во кој би извадиле се што имаме од иконографија, значи ние имаме и Кондори од Джим Кер од Simple Minds. Значи, се ова што го имаме на тони, да го извадиме во еден клуб во кој што преку ден добро би се јадело, а навечер добро би се слушала музика, да идат родители со деца преку ден, да им викаат, е, ова е Чичко Боб Дилан, овде се потпишал, ова е Еми Вайнхаус од Калемен. Едукативно, забавно. Да, и би сакал да соберам сила да го направам. Тоа не мора да значи дека ќе го направам, али идејата стои, нели? Имам голема желба. И се јас, пошто ти ми рече да донесам некои работи, јас се потрудив да донесам некои работи кои што приватно немаат врска со проектите као работата. Да речеме, еве, ова е, сега го видов овде и го заборив дека сум го донес. Што е ова? Ова е карта Дозволи? Од легендарниот концерт на Лед Цепелин во Оуту Арена, кај што 25 милиона луѓе аплицираа за карти, мене тој пријател што го спомна во Рот ми даде карта и имаше американци интересна работа пред сала, себе американци, вака има на лист хартија напишано да 6000 фунти за карта дава. Тоа е една сума вака со која можеш
recimo u Demirhisar dvosoben stan da kupiš, mm-hmm. ali nikomu ne mu pađaše na pamet da prodaje karta. Da kupiš stan u Demirhisar, starog Demirhisar, da. I jaz donesu ovakve nekoj raboti što mene privatno mnogo mi značat. Znači, vrhoven šef i mentor vo mojot život apsolutno je Goran Bregović i Bijelo dugme. Mojata ljubav sprema muzikata датира од еден квиз кој што многу ме разочара Бреговиќ, која ми кажа дека не го знае квизот, го заборавил и водителот, а јас прв пат го имам тогаш видено Бијело дугме и Горан Бреговиќ, ти би требало да се секеваш. 3-2-1 крени се викаше. Добро, кренот, да. Иван Хетрих го водеше. Стариот 75-та година, кога сум имал јас 9 години, Бреговиќ беше еден од учесниците во квизот. И тогаш со Бијело дугме ја пеја Тако ти е мала моја кај Љуби Босаназ. Јас прв пат во живот тогаш слушнав рок-н-рол, екс-југословенски, прв пат тогаш во живот видов долги коси, штикли и така натаму. И мислам дека од тој момент комплетно се смени мојот живот, зашто јас која била, кад би био Бијело дугме, сум имал 7,5 години. Сум бил мал за тоа да дојде до мене. И јас така, од тие години, почнав да си лепам еден албум и си лепев албум за Бијело дугме, во кој има апсолутно интервјуи со Горан Бреговиќ. Е, да речеме, оваа снимка, сеја уште одма знам, и ти знаеш само да ја видиш, ова е снимка од Успаванка за Радмил Лев од Скопското студио. Оваа добре? Миксета мора да ја знаеш. Неколку пати присуствував за време на снимањето. Така, и јас присуствував еднаш, ме пуштија горе. И еве Брега го потпиша албумов за Мију и Бобана. Значи, да. Како не, мислам се гледаме со Бреговиќ 3-4 пати годишно, ние и многу правиме муабет. И он се чуди и мене ми вика една жијава, каже, друже, ти си највеќа база непотребних података. Знаеш, тоа е корисно и јас спаѓам во таа категорија, бидејќи и пред малку спомна и спомнуваш Бело дугме, ако ја немаш, оти исто еден ситен, ама за такви луѓе кои собираат, непотребни податоци, да, мој подарок. Друго имам за тебе. Не, чекај да довршиме само за ова. Јас имам ова е необјавена фотографија. И кажам, донесов исклучиво приватни фотографии. Значи, ова е фотографија на која јас... А се гледа дека ова на Бајрон е со некој апарат. Така, 86-та година, јас правам интервју со Горан Брегови за Млад борец. И сега, пази, интересно е тука што дечково од 19 години збори, а Бреговиќ слуша. И мислам дека Бреговиќ е најбогат музичар на Балканот затоа што секогаш добро слушал. Се надевам дека се слагаш со мене. Да, ој, слушај, и прислушкува. Не само да, што слуша, и прислушкува. Многу добро слушал и исто така ова ми е мојот најголем идол од детството, Драган Манце, фудбалерот на Партизан. Партизановец, а? Да, болен партизановец, да, Драган Манце. Јас бев на скијање средно училиште на Попова Шапка, од средно физкултурно, и Драган, и станувам од Сабајле, тоа време се разбира дека немаше комуникации, гледам фудбалериве од Партизан влегуваат во хотел. Викам, што правите ви овде? Вика, утре со Тетекс имаме пријателска утакмица. Се испотепав да најдам телефон апарат за да се сликам со Драган Манце, и многу се намачив да ги најдам овие фотографии. И да си жив што ме викна, затоа што... Као дрина имаше друга фотографија, виште? Ова е уште еден фудбалер од Партизан, Зоран Димитријевиќ Чава. Те, да, ово исто е. Така... Тежок партизановец. Ова е Брега со Скопско пиво од тоа време на почетокот на таа турнеја. Си можел да го продаеш? Иначе, овие фотографии од Бреговиќ ги има сликано моја другарка Снежана Јакимовска со апаратот татко и црно-бел, валја, не знам ни тоаш дали имало апарати во боја 86-та година. Слушај, и пред да ти дадам, ова сакам само два збора. Знам дека е непристојно и реков дека нема да го направам тоа, но чувствувам лична одговорност дека треба, со две реченици. Брат ти Данијел почина пред 4 години. Да. Беше еден од основоположниците, твој долгогодишен придружник во сето ово петешествие, и човек кој беше прочен ми се чини теренец. Така е. Оној кој ја работата, така може би ти ја осмислуваш, договараш, така тешко е без една таква подкрепа да се види, работи, да се живее. Да ти кажам... Морав да го споменам, зашто ќе беше непристојно од моја страна, зборувајќи за олом, а да не го... Ма се разбира, види... Јас се научив да живеам
kao nekoj koji je pogoden od čelo, od snajper, a mora da produži da žive. Jaz vo jedan den ostanav bez brat, bez partner i bez najdobar drugar. I to je nenadoknadivo. Во бизнисов тој ја работеше логистиката, добар дел од тоа го превзеда останатите во Авалон, ама има еден одреден дел кој што е ненадокнадив, а тоа е дека јас немам со кого да ги делам стресот и ризикот. Значи, стресот во работата и ризикот остана отпадна само на мене. Немам со кого да правам муабет навечер во 9, во 10, да кукам, да се претворам во оној бобан, за кој што ти речи дека не треба да би, не треба да бидам во оваа емисија, ама знаеш како? Ајва кога завршиме се емисијава беше весела да ја завршиме со една одредена поента која нема врска со ова зашто правевме муабет. Јас научив дека во животот светот не застанува со болката. Светот застанува оној момент кога умираш. Лоша вест е, Драган, што и јас и тие еден ден ќе умреме, но добра вест е што сите останати денови сме живи. Останати ќе бидат живи. Јас имав два пата. Едниот пат беше и по мене некој да чувствува иста болка као јас према Даниел и да станам тотално нефункционален, ама тоа е многу саможиво затоа што постојат луѓе кои што у животот ме сакаат и им значам барем толку колку јас што сум го сакал Даниел, разбираш? И јас едноставно тргнав да и се трудам да го победам болот што го чувствувам спрема Даниел со тоа што ако сум работел 16 сати, се работам 18. Ако сум работел 11 концерта, се работам 25. Ако додека бил Данче тука, сме работеле само Србија и Хрватска, помалце, јас ја многу се ја работам Хрватска и Словенија. Едноставно, ради луѓето кои што ме сакаат, јас морав да продолжам дали. Нема денес, нема утре и нема вчера. Има само денес. Јас тоа го научив, го абсолвирав во овие 2-3 години и научив, ако има време да ги, ова би го кажал во 2 минути, го гледав филмов за Роджер Уотерс, Вол. И многу ми падна тешко за Роджер Уотерс во филмот, пошто знаеш ти дека The Wall албумот е направен као база на неговата травма што татко му починал во Втора светска војна. И Роджер Уотерс вика, ја од своја 30-та до своја 60-та година одев секој ден на психијатар, дори го носев и психијатров со мене на турнеј, никако не можев да се научам да живам денеска. Живев или вчера, или утре. А јас го гледам филмот и се викам, не, нема да чекам и ја 60 години. И некако влегов во последниве 5-6 месеци, мислам дека конечно почнав да живеам сега. Значи за мене сега постои ова што правиме муабет јас и ти овде. Утре нема некој друг муабет. Нема утре, утре може нема ни да има, али сега сме тука и дај да кога време муабет како што треба. Не, дај се што можеме да правиме како што треба, па макар тоа било седење во пиџами, знаеш, нема. Само јас морам да го отворам ова, добро. Затоа што да не се мачиш ти да го отвориш. Добро. Зашто би го отворил така? Ова е од Тиквеш Special Super Selection со твој лик. Па сега гледа да го испиеш побргу или супер, побавно. Ова. Фала на мојот другар Јане од Тиквеш. Како и на сите наши досегашни гости, и на Бобан Милошевски од Авалон му подаривме бесплатна кешбек картичка од нашите пријатели Кешбек World Македонија. Со неа ќе може да пазарува низ Македонија кај повеќе од 750 трговски партнери, па и во 47 земји каде и да патува низ светот. Како подарок од емисијата БСО Точка. И за крај, иако знам дека имаш едната книга, еве ти е првата кој 1980. Многу од приказните кои јас и ти овде може би ги споменувавме, ги има овде. Супер. Во детали и изгора, ако не се сеќаваш на сите песни овде, имаш специјално направен диск со мои најави да ти супер користат во некои догледни времења. Сега да ти кажам јас тебе нешто, не постои
емисија музичка твоја која јас не сум ја слушал во терминот на емитување. И сигурно не си бил задоволен заради джингловите кои оделев не. Драго ми е што ми беше гостин. Жал ми е што ни половина од она што предвидовме дека може да го... А во основа јас сум 100% сигурен дека ти го уништив концептот на емисијата, ама... Затоа секогаш што... има надградба на концептот. Да, да, ама сигурен сум дека емисијава која што испадна без концепт е 10 пати боља него да одевме по некој сценарио. Сценарио нема стереотипи, ама во секој случај мислам дека беше многу интересна емисија, а ќе ти се јавам кој ќе измонтираме и ќе ти кажам колку многу. Секој ти добро и да се видиме зарано.